Откако на третата форумска сесија граѓаните на општина Делчево дискутираа за петте концепти подготвени од страна на работните групи, утре ќе следува и четвртата форумска расправа, каде веќе дадените предлози ќе бидат многу блиску до конечното решение, а тоа е избор на најприоритетниот проект од областа животна средина. Меѓу петте концепти од третата форумска сесија произлегува и предлозите од типот на изградба и уредување на јавни површини, расчистување на диви депонии во градот Делчево и неговата околина, уредување на излетнички и туристички места, пешачки мост преку реката Брегалница, како и зачувување на рибниот фонд преку изградба на риби и патеки на реката Брегалница. На последната сесија на граѓаните исто така им беа презентирани и критериумите според кои што ќе се прави изборот на проектите на последната форумска сесија, која е закажана кон крајот на октомври, а беше разгледан и форматот според кој што работните групи ќе ги развиваат и концептите во предлог проекти. Утрешната четврта форумска расправа во рамки на проектот Форуми во заедницата е закажана за 12 часот во големата сала на Спомен домот Асном, а и овој пат очекувањата се бројката на присутни граѓани кои што ќе бидат расположени за полемика да биде троцифрена.